Алекс, честито, европски првак си. Нема подобар начин да се простиш од стариот клуб и да си заменеш во нов. Ма така е, така е. Ово е тоа што ја го сонјував, тоа што посакувал од први ден кога стигнав во Вардар. Тоа е да си одем као европски првак, да си одем као европски шампион. Ми смо заслужиле тоа, мислим дека изиграли не само денеска, вчера исто, со све наше срце, да дали све од себе, ние само ја, цела екипа мислим дека изиграла све тоа што знало и тоа е разлика тоа што нам дала денеска победа. Како беше Алекс Душебаев кога дојде во Скопје пред 3 години? Каков е сега, каков играч си заменува? Ма, дошол као деца, као млад перспективен играч, си одим као звезда, као европски шампион, не могу да кажам ништо повеќе. Си одем тако што сакал да си оде. Во Вардар, во највисокото што се може и тоа е најубаво за мене. Ќе бидеш ли нежен спрема Вардар од следната сезона па понатаму? Добро, уште не могу да размислам од тоа, ама секогаш сите навијачи, сите ракометарите од Вардар ќе имаат мојата поддршка. Само кога играм против нив не могу да им посакувам да победат, ама кога не, знам дека секогаш ќе навивам за нив. Фала ти, секое добро и во Полска. Фала многу.